Добро, дозволете да им ги честитам на граѓаните на нашата општина Струмица, 6-ти поред локални избори. Ова е навистина убав чин на демократијата во нашето општество. Согласно моите информации, како еден од кандидатите, до сега знам дека во Струмица изборниот процес тече мирно, спокојно. Посакувам така и да остане до крајот на денот, како што и личи на една Струмица, која што блеска во цела Македонија. Се надевам дека струмичаните ќе донесат мудра одлука, да Струмица се движи во добар правец во иднина.